Традиционално, 14-та година, претставниците на Христијанската црква Оаза ја реализираат поствелигденската доброволна крводарителна акција. Сакаме да направиме уште еднаш добро за сите граѓани кои што се у потреба. Знаете у какви времиња живееме и крвта е скапоцена потреба на сите. Веруваме дека Господ Исус е најголемиот крводарител и секој може од нас да помогне барем на еден близок у потреба. И сме задоволни со одзивот моментално, знаејќи каква е ситуацијата. Благодарни сме на сите кои што се појавија. Помеѓу граѓаните кои несебично ја даруваа својата крв е Димче Димков, активен крводарител кој 30 пати досега дарил крв. Хумана гледна точка, како и нашиот Спасител Исус Христос го дал животот за нашите гревови, така и јас дојдов заради тоа од хумана гледна точка да дадам крв, да подарам живот на некој кој му е потребен. Од денешните доброволци беше и Валентина Ристова. Со хуман порив, Ристова денеска за прв пат дарува крв. Секој би требало да даде по еднаш, по два пати, колку сака. Така, прв пат ми е и сум задоволна. Организаторот е задоволен од денешниот тек на акцијата, бидејќи планираните 40 крвни единици се пополнети и надминати. Денеска во просториите на Општинскиот Црвен крст, каде се одвиваше акцијата, крв даруваа околу 50 граѓани.